Кажете ни кои конкретни активности ги презема одделението за превенција од кражби при СВР Скопје за да се намалат кражбите. Добар ден. Поздрав до гледачите на ТВ Нова. Одделението за превенција во СВР Скопје во овој период од годината превзема засилени превентивни мерки и активности во делот на превенцијата за спречување на извршување кривични дела кражби во објекти од затворен простор, во куќи и станови. Во соработка со локалната самоуправа, СВР Скопје во овој период од годината реализира повеќе превентивни активности за превенција од кражби во куќи и станови, така да во овој период од годината ние заедно со општините, Општина Центар, Општина Карпош, Општина Газибаба, Општина Ѓорче Петров, Аеродром и Кисела вода, реализираме низа средби со граѓани, каде што на некој начин сакаме да ги подсетиме во овој период од годината да бидат повнимателни кога ги користат годишните одмори. Тоа го реализираме на начин што во соработка со општините изработивме информативни табли кои што ќе бидат изложени и поделени до одговорното лице на заедниците на станари, кучните совети, каде што на информативната табла ќе бидат оставени оние значајни пораки кои што ќе послужат како подсетник да бидат повнимателни во овој период од годината, да не оставаат поголема суми на пари во домот додека ги користат годишните одмори. Тоа може да го направат доколку ги остават парите во некој од банките, да ги искористат услугите на банките, така да на тој начин може да нивната заштеда да биде на сигурно место. Работиме и на тоа да ја подигнеме свеста и кај представниците од местните урбани заедници, кои што во соработка со одговорното лице од заедница на станари ќе изложат налепници со 4 едноставни пораки, каде што ќе им укажат за поголема внимателност, но на тие средби ние исто и разговараме дека доколку го користат годишниот одмор, проблем им представува и нивното представување преку социјалните мрежи, кои што Facebook профилот секогаш им е активен и дури испраќаат порака до своите пријатели, но и до сторителите на овие кривични дела, каде што можат да бидат лесно лоцирани и со тоа да кажат дека се одсутни од својот дом. Не треба да ги оставаат вратите отворени во овој период од годината, кој што обично страдаат првите спратови на становите, каде што вратите од балконските тераси често пати се оставени за проветрување. Сторителите на овие кривични дела ги користат како можност за лесно влегување и незабележани да го извршат кривичното дело кражба и да се оддалечат без да бидат забележани од собствениците. Тоа се само дел од оние корисни совети кои можат да ги практикуваат граѓаните, така? Тоа се основните препораки кои што водичите на безбедност район ќе ги упатат до граѓаните, но на некој начин да ги подсетиме и заедно да ја споделиме одговорноста, а сметаме на тој начин и ќе ја подигнеме свеста, но и будноста кај граѓаните на подрачјето на град Скопје.